Реконструкција на водоводната мрежа и главните сообраќајници, изградба на брана на река Отиња, реконструкција на училиште и градинки, пешачки патеки, нова индустријска зона. СДСМ е партија што работите ги реализира, им порача на Штипјан и Сашко Николов, кандидат за градоначалник од СДСМ. Го изградиме трговскиот центар во Штип, за кого сега чекаме пресуда од Вишиот управен суд. Пресуда, драги мои сограѓани, ради дивеењето на ВМРО ДПМН 8 години во оваа општина. Пресуда, драги мои сограѓани, ради договарањето, драги мои сограѓани, со инвеститорите, со оние кои што сакале да вложуваат. Пресуда, драги мои сограѓани, за хировите на овие луѓе од ВМРО ДПМН. Нивните хирови, нивното незнаење, нивното бледило ќе не кошта нас 3,5 милиони евра. Заедно со локалната власт ќе работиме да го подобриме водоснабдувањето и на изградбата на новата обиколница, рече лидерот на СДСМ Зоран Заев. Го поврзавме целиот исток, од Скопје, Свети Николе, Штип, до Кочани, Делчево, Берово, Пехчево, Каменица. Изградивме комплетно поврзаноста до Проби Штип. Толку во комунална инфраструктура, во регионални, во експресни, во магистрални патишта. Никогаш во Источна Македонија не се градело. Караванот на СДСМ вечерва беше и во Радовиш, каде се обрати кандидатот за градоначалник Коле Чаракчиев и беше презентирана советничката листа.